Бо? Полека, друштво. Не мисле да ве исплашам. Само затоа што моето име е Бо. Јас сум вампирче од Босилванија. И неодамна се преселив тука во волшебната шума. Живеам со моите родители. Но имате среќа што не ги пресретнавте. Тие што така излегува надвор за да плашат луѓе? Жителите се противеа, велеа дека нивниот принц треба да биде најстрашното вампирче, а не како мене. По цел ден на телефон. Да, и затоа не протераа во волшебната шума. Биби го запозна Бу со сите жители на шумата. А Боби го научи да игра фудбал. Да, да. И со лавот, еј, па со лавот си пишуваа песни и се капеа и во езерото. На Бу почна многу да му се допаѓа тука. Но најмногу од сѐ беше возбуден за дружбата со Фи. А тие секојдневно ја истражуваа шумата на волшебната метла и правеа секакви добри дела за нејзините жители. Фи, носи ме дома. Се стемнува, треба да појадувам. Добро, мамо и тате, ќе ви кажам, но само ако ми ветите дека нема да се налутите. Да, вистина дека навечер спијам, а дење си шетам низ волшебната шума и знам дека тоа е против сите правила и закони на Босилванија. Но си најдов другарчиња кои ме сакаат и ме прифаќаат таков каков што сум. Је, а јас од сега ќе го користам телефонот за да разговарам со вас секој ден. И така, вампирчето Бу едвај го дочека утрото за да им соопшти на Биби, Боби и Фи дека и тој стана жител на волшебната шума, а тие станаа неговото второ семејство. Оу, иако не сум љубител на сонцето, можам да разберам, а? Рипајте, скокајте, торкалајте се и свиркајте, а? Ако е весело, ќе се налути, а? Еј, Фи, Фи, ти го најдов стапчето, а? Кој е среќен со лопата? Еј, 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 тропај посилно, можеби ќе не ослободи од пештерата.